Ако некој направил за зачувување на македонскиот идентитет, тоа била сигурно владата на ВМРО-ДПМНЕ, во многу наврати, од многу места била критикувана поради сето тоа. И мислам дека сега да се навраќаме на процесот каде и што биле затворени од одредени електорати, не е тема. Сигурно дека соодветното министерство има или луѓето кои што ги носеле овие одлуки имаат одговор на ваквите прашања. Господине Танасов, дали и кога би можело да има повторно отворање на лекторатите за македонски јазик на странските универзитети? Во овој момент не би можел со прецизност тоа да го кажам. Јас сум ново во целиот систем, барем од однос на извршната власт, но ќе работиме на тоа поле, заедно со Министерството за култура, во програмата го имаме. Не само оваа влада и претходната, сите треба да вложуваме, затоа што тоа се корените на општеството, на идентитетот, на нацијата, на народот.